Штип ја добива првата канцеларија за дијаспора во Македонија, објавија денеска министерот за дијаспора Едмонд Адеми и штипскиот градоначалник Благој Бочварски. Драго ми е што ете општина Штип е првата како таква. Се разбира, овој проект продолжува и со другите општини, онака како што е планирано и како што општините ќе се спремаат технички и просторно во тој дел, така и ќе ги отвараме во периодот што следи. Ова е значаен ден за општина Штип, бидејќи денеска правиме еден крупен исчекор во чекор на подобрување на условите на сите наши граѓани кои што живеат надвор од Република Македонија, за да им придонесеме за да имаат побрзи услуги, подобри услуги во моментот кога тие граѓани би се вратиле овде во Република Македонија и во тој краток временски период кога престојуваат овде да можат брзо да ги извадат своите потребни документи, лични документации, кои што им се потребни за нивно функционирање. Кон крајот на овој месец се очекува профункционирање на канцеларијата, што ќе биде лоцирана во зградата на општината. Верувам дека многу скоро, ако 1 јули, таа канцеларија ќе биде целосно во функција на сите оние наши граѓани кои што живеат и работат надвор во дијаспората. Благодарност до Министерството и до министерот Адеми, кој што ни прави ваква чест и ваква привилегија, но не само на граѓаните на општина Штип, туку и на граѓаните кои што живеат, кои што се иселени од овој регион и ќе имаат можност за подобри услуги кога ќе престојуваат овде. Во отсуство на официјална статистика, од локалната самоуправа сметаат дека над 100 семејства од Штип во моментов одбрале да живеат надвор од Македонија.